Можеби ти е сеедно, можеби си уморен, можеби животот ти има направен уморен, можеби се бориш со депресија, анксиозност, пиеш шапчиња за тоа, или пиеш алкохол, чашката не можеш да ја оставиш. И си кажеш: „Каква љубов, ја не можам сам себе да се љубам.“ Не па другите. Библијата вели: „Љубете го ближниот како самиот себе си.“ Така на едно место го пишува тоа. Но овдека пишува: „Љубете се како што јас ве возљубив вас.“ Исус те возљуби тебе. И ти во оваа состојба во која што си не можеш сам да ги возљубиш другите или да го возљубиш Бог назад. Тоа што можеш да го направиш е да го прифатиш Исус Христос во твоето срце, да ја отвориш вратата од твоето срце. Не е важно како изгледа твојот живот моментално. Да го примиш Исус Христос во твоето срце, да одлучиш кој е Исус за тебе вечерва. Дали сѐ уште ќе е една неважна историска религиозна личност која што, каде што ќе речеш дека религијата е опиум за народ,